Hello guys, today I speak English. Pozdravljački, dobro vrto kanal na najkatarima, pozdravljački, pozdravljavaj čovjek ovdje dok zek si došli, pogledam sve što rama, prišao komentar da pišiš hashtag žikarmi na katarima vrgav gelijep široko. Ova frizura pokažu vam tuka sada. 24 sati zboram anglijski, ќе зборам као англиски нешки секунд, пред почетокот да кажем, во видео нема да зборам оно англиски, колко што знам, иначе знам перфектен англиски, тях другарки, знам да им, ми пишуват на инстаграм да им преведам нещо, што им треба оно, бидеќи транслейт не е точен. А во ово видео однака малцки се заебавам сваките, за да ви биде на вас по-интересно, пошто оно глупо ќе биде се да биде реално англиски кажено. Ме разбирате како јас да почнем перфектно да зборам, нема да биде тоа толку интересно. Аз кога хватам да се глупам ќе биде по-интересно, ме разбирате. Да, днес кога 24 сати и зборам англиски, може да се почнем, мислам, предизвикот е веќе започнат. Ай, today guys, I лафум англиски. Today I speak English, Spanish. Today I standed up from 1 hour from now. Шо лафам бе, не знам и аз. I slept 3 hours. Саде англиски, ти македонски не знаеш англиски, тук има лафиш. Today I'm gonna go to the kitchen to make coffee. And I will... Шо лафам бе. I will go to the shopping да купам кафе. Лол, не знам, воќе би да най-забеганото видео некогаш снимано. This is gonna be the забеганост видео ever. Лайкнете го видеото обавезно. Let this video hit 2000 likes. Лол, шо лафам бе човек. Нека има ово видео 200 лайкове за продолжение на вакви глупости. Нищо, одам сега со точка да купам кафе, пошто нямам днес дома. Одам да купам днес. Шлайфовај не! Се ударат два бесна. I drive my bike на най-шлайфовај не. Just go and buy a coffee, lol. I go and buy coffee. Here is the coffee I'm gonna do now it. And I will show you how I make. Just do this. Here it is. That was fast. Прекин во видеото, мала пауза. Течки, читам коментари, кои дебели пишуват као овоно, као 24 сати не ти се реални, као треба 24 сати вистина, као не бива така, не снима. Добро, не ли сваките такова го правим очало? Не ли сваките такови 24 сатовни видеа сите ги правим очало? Као цел Балкан прави 24 часовни видеа очало. Никой не направил, добро, освен некои мислам да ги имат правено, али... Во главно се тие видеа шала луѓе да ве насмеам, аз да успеам во тие неколку минути шо ги гледате да ве насмеам. Не ми мене поентата стварно 24 сати, значи, тоа е како фора буквално, аз тоа го правам буквално како шо кажав. Неколку сати го снимам, мислам, може некоја ши се науги и стварно 24 сати, или во главно, поентата ми е шо би правил ако би останал 24 сати, као хумористично кроз се тоа и стварно да ве насмеам, да биде интересно. А не буквално да дадем коментар као, еј, не е реално овоно. Па нормално дека нема да биде реално, као. Тоа не се прави за вистина така него. Тоа се прави однака од шала. Во тие 10 минути да го насмееш тоа шо го гледа. Еве, јас ако направам вистинско 24 сати видео, тоа видео ќе биде 30 минути најмалце. И вие шо пишете, ќе го гледате цело од може. Значи, нормално дека нема да го гледате цело, пошто оно досадно ќе биде. Затоа е онака во кратки црти и интересно направено да ве насмее, да ве развесели. Дискорд седат сега некои, не знам точно кои се сите. Енди го видов, во главно седат на сервер, така да сега ќе им влезам и ќе зборам англиски. Значи, ќе ги тролам. Ајмо. Ајмо, влекуваме, влекуваме. Хелло! Hi. Oh, guys here? I'm home. Ah, you, sir. Where are you? Where are you, local? Where are you? Oh, sir. Jebi ga, brat, ne dođe kaj ti što trebaš. Sir. Huh? I don't understand you. Гајлем ви...
Са! You know it. Яви. А? You know that I speak English today? No. My English is a new dialect, Selečki English dialect. Клошерски English. Да. Цар. Ти на английски, а на македонски. Цар. Май английски не е перфектен. Аз полу-английски, полу-клошерски. Окей. Цар. Сори. Ушите ми ги дуби. Ага. Ушите ми ги дуби. Тъчки, тоа беше тоа за ово видео, знам дека беше онака малце кратко, али тоа е, оно, на брзинка го снимав. Доколку сакате вие, значи, доколку ово видео собере 200 лайкови, ке правиме, излегувам надвор и зборам англиски, као одам, например, во трафика, во сендвичара, во кафич некаде, и зборам секаде англиски, као се правам на утрен и зборам англиски, као кој ке ме разбере, кој не. А со огледното тоа што Гевгилија е мала и оно, ме знаат сите скоро тука, ќе биде интересно тоа да се прави, така да обавезно вие лайкнете, доколку видеото до 200 лайка ќе оправам тоа обавезно, така да лайкнете го видеото и тоа би било тоа. Ние ќе се видиме во некоја од наредните видеа, бидете ми поздравени и тоа е тоа, дечки. 200 лайкови за 24 сати англиски втордел, но во јавност и тоа многу јако видео ме разбирате, така да тоа е тоа, поздрав.